Водител, музичар и актер. Огнен Амиџиќ важи за вонсериски производ кој може да се вклопи во било која улога. Амиџи Шоу стана лична карта по која многумина го препознаваат, но и слава од 5 минути само ако непознати пејачи му гостуваат. Неговата големина како човек говори сама по себе. Дури кога беше зафатен, кога го побаравме, не одби да даде интервју. Со локација во Белград, во неговата работна атмосфера во студиото каде снима нови материјали, Амиџиќ топло ја прими новинарската екипа на Ексклузив. Hvala, hvala vama, nema na čemu, hvala što ste me pozvali. А како си, веруваме дека си многу во гужва, едвај дојдовме до тебе? Pa jeste, ček, treba mi malo da te razumem do kraja, pošto, ovaj, brže kapiram makedonski kad malo provedem vremena dole ili kad pričam s nekim. Pa evo, vidi, upali ste stvarno u vrlo, ono, nezgodan je trenutak to pred vikend, zato što ja, nažalost, radim vikendom dosta. A, došli ste u konobi, moj muzički studio. Ovaj, ovde mi pravimo muziku, za pevače se radi dosta, Kon to radi godinama. Mi smo, koliko već, jedno 7, 8 godina u ovoj priči ovde studijskoj. Да играш повеќе од три јавни улоги во животот не е нималку едноставно. Дали Амиџиќ наоѓа време за себе? Nije sad moj nešto posao previše naporan, više je ono psihički te optereti, jer stalno te neko zove telefonom, stalno je nešto, ajde ovo, ajde ono. Ovaj, tako da ja, eto, meni je samo problem što stvarno malo spavam, to sam ja kriv. Realno što se malo više ne potrudim oko toga, a, ovaj, nalazim, tako igram igrice, sa sinom se igram, eto, to mi je ono najveći odmor generalno. Морам да те пофалам дека твојата емисија е една од најгледаните кај нас во Македонија. Имаш брилијантни идеи за игри и тоа како да треба најдобро да се третира шоу бизнесот да биде гледана една емисија. Pa hvala ti, drago mi je ako je tako, hvala ti. Pa dobro, znaš šta, godinama se to radi, krčka, moraš da se prilagođavaš trenutku, televizija se menja, sve se menja. Ja imam stvarno dobru ekipu saradnika i onda dobro se uklapaju te neke ideje i predlozi za te igrice, challenge, neke simpatične situacije. Ali dobro, meni je drago da smo to uspeli u toj meri, jer ipak ovo već 11 godina radim emisiju, 11 sezona, to je mnogo emisija, mnogo ljudi, nismo mi veliko tržište. Кој те има одбиено за интервју, односно да ти гостува во емисија? Која е најголема ѕвезда кај вас? Najveća zvezda. Ѕвезда во наводници. Aha, misliš da je odbio da gostuje? Uj, sad da se setim. Pa iskreno ti kažem, nisam imao klasičnih odbijanja. Znači, iskreno. Do sada postoje one stvari kada je neko u nekoj situaciji u životu ili sferi života da nije trenutno za slikanje i da nije možda za neki vid takvog, nazovi, zezanja. Ali pravo ti kažem, klasičnih ono odbijanja mislim da nisam imao. Mislim da ljudi žele da vide zabavu, akciju, ljude u nekim drugačijim malo situacijama, jer sve ostalo mogu već da vide na društvenim mrežama i da se sami informišu. Огнен Амиџиќ е во брак со македонката Даниела Димитровска, сопственичка на модна агенција во Србија со која го има синот Матија. Но балканските медиуми им предвидуваат развод. Pa vidi, da ti kažem, to je normalna stvar. Mislim, radim moj posao, eksponiran si javno, televizija, moja supruga se isto bavila javnim poslom. Tako da, to je negde normalno. Hvala Bogu, ovaj, mi super funkcionišemo, naviknuti smo na to sve, tako da i nismo imali nekih ozbiljnijih situacija. Водителот на ова интервју ја носеше бурмата, но по изјавата на неговата сопруга во јавноста, се двоумиме дали таа ја носи. Твојата сопруга имаше изјавено за медиумите дека е подобро да има развод, отколку да се остане во лош брак. Naravno, naravno, ja se s tim potpuno slažem, zato što to su jednostavno normalna shvatanja, moderna shvatanja. Šta sad ti treba da budeš neki da se mučiš, pa kao, mislim, ovo moderno doba je čudno, sve je toliko postalo instant i brzo i donelo je čak dobro i neke lakše stvari i možda bolje, ali u svakom slučaju ja sve te njene stavove znam i ja je podržavam u svim tim stavovima, jer 9 godina zajedno u braku, 7, kažem, mi smo naviknuti na medije, da će da izvuku naslov, da nešto stave, napišu. Амиџиќ не беше добар со здравјето изминатиот период, но според впечатокот кој го добивме, тој е сосема во ред. Ne, dobro sam, okej, nije to bilo ništa strašno, hvala Bogu. To je negde posledica mog života. Tad sam otkrio, pa nije, pa to već 3 godine sam ja okej, to sam pre 3 godine ja provalio, zapravo dijagnostikovano, to je bilo da imam tu insulinsku rezistenciju, znači, taj neki stadijum, verovatno objasnili su mi, od tog života, nespavanja, loše ishrane, naglo se ugojiš, smršaš, nervoza, i sad sam to ja ishranom regulisao, tako da je sve okej. Здравјето на место, но без неговиот пријател Маринко од Фламингоси, ништо не е исто. Низ кратки зборови сподели. Pa naravno, vidi, što se nas tiče, hoće uvijek živeti. To su ljudi, kad su mnogo dragi ljudi, oni nikada ne nestanu iz naših života, tako da mi ćemo i dalje, mi se svi ponašamo kao da je on živ, on je takav bio. Dođe, nestane, prođe, tu je, ali nekako previše intenzivno to sve bilo, i naše druženje, i emocije, i kapiranje. Tako što se nas tiče, on će večno živeti, naravno, mnogo nedostaje. Mi ćemo sve to večno sećati i potruditi da ga nikad ne zaboravimo. Огнен Амиџиќ е легенда која вечно ќе живее, а за таквите и еден разговор со него никогаш не е доволен. Ćao svima, ja sam Ognjen Amidžić, vi gledate Ekskluziv na 1 TV.